Пред околу 6 месеци токму во информативното издание на телевизија Мега информиравме за донацијата која што обезбеди Хепар центарот од Битола за лекување на 28 годишна девојка од Македонија која што боледуваше од хепатит С. После 6 месеци лекување во Италија, сега со вас, почитувани гледачи на телевизија Мега, споделуваме една убава и радосна вест дека лекувањето на 28 годишната девојка беше успешно. По тој повод, денеска ќе поразговараме со председателот на Хепар центарот од Битола, господинот Милан Мишковиќ. Како што кажав, еве, пред неколку дена ни пристигна една навистина убава вест дека 28 годишната девојка од Македонија се излечи од оваа болест. Така е, не пред неколку дена, баш точно се случи вчера. И кога ја добивме оваа вест, морам да ви кажам дека толку пријатни чувства ме обзедоја што морав некако да ги споделам. Значи, после тешки, макаторни 6 месеци, со голема поддршка, пред се од незината фамилија и незиниот партнер, кои имаа големо разбирање за младата девојка, успеавме со новата иновативна терапија, која беше донација од Палермо, Италија, и со познатиот професор Кракс, да го елиминираме комплетно вирусот и целосно можам да кажам опоравување на црниот дроб. Што значи тоа? Дека со степен на цироза и оштетување на црниот дроб од негде 40 до 50 фиброскен се вика, што го означува оштетувањето на црниот дроб, моменталната ситуација е на 10. Така да, со самото уништување на вирусот и останатите 5%, бидејќи знаеме 5 до 6% оштетување е нормално за секој пациент, мислиме дека многу побрзо и за брзо време ќе имаме комплетно оздравување, односно и од самото оштетување. Така, минатиот пат кажавте дека вашето здружение е во преговори за уште 20-тројца пациенти кои што боледуваат од хепатит С. Она што ме интересира е до каде е самата постапка и ете верувам дека овој случај, односно со 28 годишната девојка од Македонија, ќе биде една позитивна приказна, еден позитивен апел до сите оние нели кои што боледуваат од оваа болест, дека со соодветна терапија навистина може да се излечат од болеста. Да, така е, пошто познато беше дека оваа девојка е пред сам чин на трансплантација. Едноставно животот и беше пред сам ризик и оваа нова иновативна терапија придонесе да таа девојка биде едноставно симната од таа листа за трансплантација и незиниот живот нормално да продолжи по оваа терапија. Иначе, како што напоменавте, моментално бевме во преговори, а и сега сме во преговори, но ги чекавме резултатите од бидејќи ова беше експериментален случај на донација, да видиме и како ќе реагираат нашите пациенти на оваа нова терапија. По самото добивање вчера на оваа вест, ние добивме и онма и позив за наредна соработка и понатамошно соработување во однос на вакви некои хитни случаеви кои имаат потреба. Се надеваме дека ќе успееме борим за уште 20 пациенти ова или наредната година, на почетокот на наредната година, да ја добиеме и таа терапија, за да им помогнеме борем на уште еден мал број луѓе за кои стварно е потребна таа помош. Така, јас ви благодарам премногу за вашето одвоено време и дај Боже да има уште многу позитивни случаи и вакви убави работи што ги споделуваме со нашите гледачи. Благодарам уште еднаш што пред се вие како медиум и останатите медиуми пред се информиравте јавноста. Со самото ваше информирање ни возможувате подигнување на свеста на самите луѓе, а посебно на сите тие пациенти кои имаат потреба. Затоа сакам да се заблагодарам и вас како медиум и на сите останати луѓе, бидејќи овој успех не е само на Хепар центар. Ова е, да кажеме, еден заеднички успех на сите вас кои помогнаа некако ова сето да го прикажеме и да им овозможиме на тие луѓе да ја сватат сериозноста на овие заболувања и да си побараат помош. Едноставно еве апелираме и до сите останати кои мислат и дека им е потребна помош. Слободно нека се обратат до нас, ќе покушаме да јас би ги нарекол не проблеми, тоа се ситуации кои го дефокусираат вниманието на самиот човек од сите негови други пропратни редовни активности кои треба да ги обавуваат во својот живот. Знаеме дека од нашиот едукативен спот имавме познатата анегдота каде што се вика секој здрав човек има многу желби, но за жал болниот човек има само една, а тоа е да оздрави. Па така да им пожелуваме на сите кои што се заболени да го најдат својот пат до својот лек, а од друга страна сите тие што не можат и имаат големи проблеми, нека се обратат да, ако успееме да им најдеме некаков пристап до тоа што за нив мислат дека е невозможно.